За мене е неприфатливо. Мислам дека тотално го разорува системот на државата, ако имаме држава. Се си мислам дека немаме држава. Утко вика дека Шутка не е мексикански картел. Точно е. Шутка не е мексикански картел. Државава ни е мексикански картел. Да. На секој чекор се запленува не по 1 кило или по 100 грама, туку по 1 тон дрога или по 10 тона 40. Дрога. Ама ја не знам што сме ние, Колумбија, човече. Значи, излегува као Колумбија да сме. Така што, за мене е неприфатливо. Очигледно е дека има два типа на граѓани. Граѓани за кои што важат сите закони во најригидна форма на законите и граѓани за кои што не важат законите. Тоа се оние што профитира од транзицијата и така натаму. И ја, пошто ми се гади од ова све што го гледам, што го слушам, од оваа папазјанија, меѓу другото и за Ѕидана Убарок. Најдов начин како да ги извадам од себе овие, ова што ми смета, и да го ставам у една таква форма. Оти очигледно е дека ќе си направиме ние муабет, ама караванот Абе, си Димитар врви. Талев.